Здраво, живо, поздрав од ресторан Куманово Спа, 155-та емисија по ред. Денеска наш и ваш гост е човек кој потекнува од стару градску фамилија. Ја одма ќе га претставам да не губиме време. И прво да кажеме дека и ову емисија конзумираме нашо квалитетну газирана кумановску воду, која е препознатлива многу години, а еве сак се продолжува традиција. А наш и ваш гост е Стојан Илиевски Шодер. Здраво, живо, Столе, како си? Фала, добро се осеќам. Е, кое здравје, добро ли? Добро е здравје, тоа не интересира. Овдека имам доста интересантни слики. Доста слики има. И тоа е, што вика кумановски бајгички стари. Бајгички. Кажи ми прво, од куде е тој надимак Шодер? Па тој ми е надимак од татка ми. Татка ми су го крстиле Шодер, тој кумановски Шодер, знаеш што значи? Шодер, тоа значи ти камен, добро, покрај реку Шодер, и од тој потекнуе Шодер презиме, надимак Шодер. И јас сам наследија, и наследија га син ми Драган Илиевски Шодер. И така се пренесе од корен. Пренесе се. А кажи ми, куде сте точно родени, у кој дел на град? Роден сам у Стар град на Куманово, у Денко Драганов, тоа ти е улица измеѓу Многоришки сокак и измеѓу Проевски сокак. А ако да објасниме поилустративно, кај ќе идеш од Шевро погон надоле право, тоа е Вера Котрака улица. Да, и прво сокаче, одма лево доле. Да, тоа е Денко Драганов. Да. А Денко Драганов почина од Проевски сокак, од Фреш. Добро. Па се сече Вера Котрака, ти што кажа, да, па продолжуе вамо и скача на Многоришки сокак. А ту е жив и твој Да, ту е моја баба и дедо Васка и дедо Милан, ту су, да, да, ту су живеале. 50 метра од нас. И тај мала е била пуно интересантна, има, да, познати луѓе, еве да ги спомнеме во овој прилика, кога веќе почињаме да збориме за тај дел. Ту е легендарни Владо Думац Фефе, да, живеа, негов брат Среќко, и татко ми Фефе. И други луѓе кои се ту е, па Кукуњавка ти е бие комшија. Кукуњавка, Бајдурци. Бајдурци. Кажи ми, тој време ти кад си раснаја, колку куќи имало прилике ту, имало ли е пуно населено или? Па тој су стари куќи, сви су задржани куќи, некои су реновирани. Још стои тие стари куќи. И како е било, Столе, детството, е? Обично ту е сокаче било малку тесно, али ви сте имале простор да играте и доле сте ишле у башче сигурно. Ту е уличке беа тесни. Сокачиња беа тесни, да. Сокачиња беа, турски сокачиња, калдрма, а ту е доле. Од Веро Котраку ту искачаше едно потош, имаше и натаму све башче беа. А сега ту е зградени тие зграде, Октомвриска, да, Лорунци, ту е башче беа порано. И од ту е река идеше, ту си идесмо по башче, по реку. Тамо се бањасмо, овамо си играсмо жилик, такви работи. Еве, се занимавасмо. Да, да ни кажеш, ти с кого си играја највише како дете ту е у мало? С дете с пуно сам се играја ту е у мало. Овие малку ти што и кажа Кукуњавка? Кукуњавка, они су малку постари, Фефе, од малку постари. Да. Јас сам играја со Станета. Па еден Иво отиде у Ниш. Кој? Иво отиде у Ниш, у Ниш отиде сега. Диме ту е беше. И пуно имаше такој. Чекај, Иво, он куде работеше у Куманово? Он е одамна отишол. А, одамна отишол. Одамна, одамна отишол. Добро, не се сеќам на него. Не се сеќам с него, он одамна отишол. Не, ја он Ниш служи војско. Видува се тамо с него. А с него имаш ли контакт сега? Не, он е сега покојни. А, покојни, добро. Да. А имаше контакт. И кои су се играли, највише играле? Жилик. Лопови жандари? Лопови жандари, жилик, соде. Соде? Да. Топку играли сте, топку? Топку, како не. Топку колку сака сме играле. Ногомет мислам. Ногомет, да. Во тој време немаше кошарка толку. Ви сте веројатно иште доле у башче, ту сте си играле? Ту е си играсмо и у сокачиња си играсмо. Ни ту. Шодер, сега имамо еден феномен, стварно е, тоест пуно луѓе у емисија га збориме. Овој годин, за жал, не падна уопште снег, што е многу ретко, а тоа време ми кад сте раснале имало неверојатно многу снег. Па тоа време кад живееш, ја као дете беше. Кад идеш во школа. Од ту идеш во школа. Снег падне, па се чисти и само одиш по тој патеку, не е могала другаче да одиш. Толку е било снег, сега нема снег овој години. И бие чист ваздух, било. Чист ваздух, како не. Е, сега да спомнеме за твоега дедо. Ми имаме овдека неколку стари, квалитетни, интересантни слики. Овој ми е, еве, овој да ми е, покажеме. Ќе ти кажам кој. Да го покажеме на камера. Овој ми е дедо на татка ми. Како се вика? Стојан. По него сам добие име. Кум ми, ацо ме крстие по него. Е, се кажем, дедо ти што е работа? Он е бие бојаџија, бие. Они су биле тројица браќа, двојица су биле бојаџини, Цветко и дедо Стојан, и Трајко е бие, Трајко кмет. Кмет, да. Трајко кмет, знаете как Трајко кмет, он е бие шнајдер. И едну сестру су имале. Четворица су биле. Еве другу слику да покажеме. Овој е од мајко ми дедо. Добро. Овој е од татка ти? Овој е од татко ми Стојан, а овој е од мајко ми Милан, американец, самарџија. Он е бие, татко ми бие самарџија и тера Стојан, овој Милан учи занат, не бе, ја ќе бидам богат човек. Ама он отиде во Америку и таму ли живее? Таму живее, работаја таму, у Чикаго. И после кад се вратија овдека, дошле с големи пари и работи на големо, со сортака и пропадна на менице. И што ќе работи, ќе мора да биде самарџија. Ово што гледаја од татко ми, бина самарџија. Браво. Е, сега ти пошто ги памтиш овога дедо на татка ти и овога дедо на мајка ти? Какви су биле луѓе оние? Што су ти оставиле утисок они двојца? Прво, дедо ми Милан е умре пред да се рода. Он е умре 49-то, јас сам умре 50-то година. Али они имаја добар занат имаја и биле смо институирани. У тоа време, знаеш како е било. И они бија, како кој живее други, многу бија, другар бија. Као, кој господин човек? Господин човек и помагаја на луѓето кои. У тоа време сви се помагале луѓе, кој е било. Да. У град тако е било, еден друг помагале се. Имало е слога, тако е било, слога имало, нема, зима не имало. А дедо ти Стојан? Тој збор за Стојана. А за Милана? Милан е бие во Америку. Тој е бие у почеток на 20 век. Каков човек е бие он, еве, ја те, он е бие, што остави утисок он кој тебе? Ја га него затекна жив, он е бие добар човек е бие. Али сиромаја бие после тој. Значи, пропаднаја на меница. И он оставија многу добри утисок, оставија, кажуваја за Америку. Они имаја дека прво жено имаја две деца од прво жено, од Шуробенски жена е. Добро. Од Шуробенски на Драги дедо, Драги дедо роѓака е. И имаја две деца, Методи и Страшка. И после тој умре жена му и он дојде да се прежени. И земе го мој бабу Милицу, она била у Србија оддадена за некој полковника таму висок и земаја го, он го оставија, била неплодна. И дедо ми го земе, вика, добро, вика, неплодна, такви ми треба да се чува деца, ама она после роди четири, четири черки роди она. Добро. Значи, бинала голема фамилија, да. Голема фамилија, не била неплодна. Да. У тоа време така било, мисли, не е имало. Ајде, во овој прилика да ги спомнеме и двете бабе, да ги кажеш за нива нешто. Баба Горе била многу добра жена. Тој зборот за на татка и мајка. Многу добра жена е била. Помагала на сви, многу е се дружила со сви мало и со свако е помагала. И е многу била, помагала е у домаќица. Ми живеевме у едно куќу со чичо ми, баџата. Ми у две собе и едно башчу, кујну. А чичо ми у две собе. И после направиме куќу друго, 17-та година. И баба ми помагаше у две куќи, многу е била спремна жена. Добро, Шодер, имаме овдека многу убаву слику, стара. Да. Од време на Други светски рат, а твој татко е бие активен учесник у тие, Да, да. у тие дешавања. Еве, ја ќе го покажам слику. Ово е стварно историска фотографија. Ово е слика, ово е чета што га чувала Лазара Кулишевского. Добро. Они се тој сликани. А татко ми работаја у тој време кад е било на рат, бие у ОЗНУ работаја и со стотета, Методијаната стота, и они се организирале први у Куманово, и има тамо, у наш весник писува и још се објавува. И они двојца се улегнале и Љубе еден од Љубо друг. Значи, ово се наши партизани, ово е кој година, прилика 43-то, 44-то, тој негде? Ово е 44-то година. Да, пред да се Пред ослободување, пред ослободување некој. Да. Е, убава, квалитетна слика. Да. Сакам да те прашам, татко ти нешто, кога се, окој у неформални разговори правеле муабет, кажуваа ли ти нешто за рат, како е било у Други светски рат, нешто, некои утисци негови? Па кажуваа пуно работи, на пример, не кажуваа како е пред да искочи партизани, опсиле ги Бугари. И што ќе прави? Уапси ги, па те Бугари га тепаја со камшик по стапала. Татка ти? Татка ми. Значи, бие мучен. Бие мучен. И после тој дедо ми, знаеш, бојаџија, успеа извади га и отиде у партизани. Али после тој, имаја татко ми среќу, фати га тогаш што га тепаја Бугарина. Добро. Пошто он беа, улегнаја со пари, фатиле га тога Бугарина и он му се одмаздија малку тога. Исто и он га тепаја. Така. Е, па да. Ти кажам. Ќутек за ќутек. За ќутек. Еве, овдека имамо, овој се слике, ти ќе ни кажеш која е фотографија? Овој фотографиите со баба ми Милица, на мајка ми мајка. Ово е баба Милица, ово е баба Гора. Добро. А ово е сваќа Косара на стрино ми мајка на. И овој су, овој сестра ми и Зоки, братучет. Добро. Татко ти куде работаја, Шодер? Он работаја прво у ОЗНУ, требаја да иде, кажуваме, овој на пилот, требале да иде, добро, не е важно сега. Он е у ОЗНУ работаја и после тој работаја у Вартекс. У Бие шеф на Вартекс, да. Добро. У Вартекс бе најшеф и до пензионирање шеф бе. Да. Да, Вартекс тој чувена продавница сега доле. Види, Вартекс бие куде срк, куде е Пинески дом. Туе бие Вартекс. Први пут е бие таму. Први пут и Борово беше туе. О, тој кој години, тој многу одамна. Па одамна е било туе. Да. Па после Скопски дуќани. Туе бие Вартекс. Па после? Па не, после Вартекс бе накуде Комерцијална банка што е. Аха. Туе бие Вартекс, туе направен, па после Вартекс продаде на Комерцијална банка и после дојде на Лениново срк куде што е. Да. Значи, они имаја повише селења. Да, да. Добро, а кажи ми, татко ти друго во кој е био доста друштвен човек, како што кажуе, и Да. имаја многу големо друштво. Да. Овој прилику, еве, ми ќе покажеме едну слику. Да. Еве го, ова е фотографија. Мош у прошла емисија кажа дека друштво га викале Учкачи. Да. Еве го таа фотографија на тој друштво. Еве да ги спомнеме на татко ти сви другари, Севда, Брацо, Ерменац, Дилиндарац. Љупчо. Ермена, Киро, Драгидин Дара, еве га, туе реагираше, еве га Драгидин. Он е сликар бија. Да. Реагира со на Фейсбук. Аха. И викам, има га туе, еве га Драгидин Дара. Кои се овдека други нешта кои што треба да ги кажам? Само да го задржиме овој, ти покажи, ајде. Еве га Драгидин Дара, еве га Киро, татко ми. И сега, еве га Ерменац, жена му, таа на Ерменка, она работаа с мајка ми. Десу. Еве го Радојка, мајка ми, тетка Олга, Љупчо Сетко. Тие. И пуно ги знам. Оваа слика изгледа е пред кристал, како што е. Да. Да, некоја забава е била веројатно. Поголеми забави се. Пошто тоа време имало и у Куманово ловачки забави, Многу забави имало. И дочек на Нова година и пуно други работи. Татко ми бија с Радојко, на Илета брат со жена, они се играле. Тие, мислам, модерни танци, не. Татко ти е бија добар мајстор за И Радојка е била добар мајстор, осуствувале си, ти си прши од прикажување, добиле су награди у тоа време. Значи, добиле су награди за добар плес. Да. Е сега, да ни го пишеш тој другарување на татка ти и негови другари, тоа е било другарство за пример, за поштовање и за све друго што ги красило тие генерации. Опиши ни га другарство на татка ти со Севду, со Брацу, со Ерменца, со Крумета. Па тоа е било големо другарство, такво другарство. Не се раѓа, освен се ќе кажа и за мое другарство после, ќе кажа. Да, прво за овој да кажеме. Ово е, не се раѓа такво другарство, многу се дружиле, многу се, имало песме су појале многу. После су појале и патриотски песме. Јас се сеќам у нашо, свигде смо ишле, кад оде код нас, имаше каца вино, голема каца. Има смо лозе, вино, и земемо буре, ставим го туе и се, што да ти кажам? Цел ноќ се пие. Цел ноќ се пие. И удара се у плафон тие патриотски песни. Добро, они се довоѓале стално куде вас и татко ти ише куде нима. Свугде, свугде, тој не сме бале. Свугде сме дружиле. А големо друштво е било на татко? Големо. Ме, околу 40 души. И они се искачале у чаршу и Свугде, свугде, свугде. Да. Е, па добро. Тоа е другарство за пример кое за жал денеска га нема. И има још, и моје другарство има. Да, твое другарство, да, али генерално ретко е. Генерално ретко е. Ја ти кажувам, у тоа време такво су биле, многу друштва су биле. Кажи ми, Шодре, куде се учи основна школа? Основна школа учи Крсте Мисирков. Добро. Која ти била учителка? Горица ми беше, па после Пандора. Горица прво одделение, Пандора до четврто одделение. После Марковиќ беше класен раководител. Рада Марковиќ? Не, Драган Марковиќ. Драган Марковиќ, аха. Српски јазик, он имаше едну книгу, пишуваше, Делириум тременс, он нешто малку такој алкохол. Кажи ми нешто, некој збор за твои две учителки, за Добрило и за Пандора. Па тоа се такви учителки, ретко се раѓа сега. Горица беше добра учителка, она отиде у Скопје. А Пандура беше, она беше многу добра учителка, доваѓаше тек и дома и да сме. Да види како учив деца, куде доваѓав, да поседи дома, доваѓала и куде нас. Тоа е позната фамилија Пандора, мислим, нјоња фамилија била позната. Да, да. Не се сеќам кои су, кој е бија муж и после. Па на Илинденско ту има сва куќу. После купи хан за ти куќу таму. А кажи, кои су ти биле школски другари во основна школа, школа се учија, ако се сеќаш? Па школско другари, види кој сега. Мое друштво снима 65 години. Сега ја имам 72 години, 65 години дружим. Први другари су ти Зоре Дедо, Баже Секирарац, Кице Шворц, Виде Зуб. Еве ти ги овдека. Еве да ги покажем, ајде, еве. Сега ги покажем, ама кој? Да ги спомнеме сите, еве. Ова кој? Ово е Кице Шворц. Ово е Трајче. Ово ми е после другар, Пеце Трендо, у Ривали свиреше, ово ми е кум Каро, Драган Каро. Добро. Ово ми е Диче. Ово ми е Зоре дедо. Ово сам ја и жена ми Лиле. Ово ми е Зоки девер. Ово е на Кицата жена, прво. Ово е овој. Чека да видиме. Ово е Секиралац, жена му, Борче, Ане другар, и тој се сви. Само да видам. Значи, ви сте училе заедно во основна школа? Да. Виде Зопетовиќ. Голем клас сте биле. Тоа време имало преку 30 ученика. Да, да, да. Да. Е, сега, а после у пето одделение, кој ти бил класо? Кажа Драган Марковиќ. Драган Марковиќ. Драган. А кој ти ја предаваја физичко, што да? Физичко, Дале. Дале. Дале, ете. Намерно те праша, пошто кога да прашаш те време, сви викам Дале, Дале, Дале. Така. Овој би е професор, да. Да. Извонреден педагог и Да, човек. Да, да. Па така се сви биле добри педагози. Да. Педагози се биле за пример. Да. Е, сега, имамо доста слики. Ово е па партизанска слика. Ово е татко ми и Цане Мали. Цане Мали. Кој беше Цане Мали? Па Цане Мали. Познато ми е тој. Цане Мали ти е, он е бија, како ти објаснам, работа секретара бија у медицински центар. Добро. Не се сеќам, али исто позната фамилија. Како не, он, брат му ти иде у Скопје. Па снашка му е новинарка на njega. На Цанета Малого. Е, сега, Шодер, овдека имамо стварно прекрасни фотографии. А, да. Историски, мора да покажемо. Да. Оваја слика ми е доста интересантна и необична. Овој се наши фудбалски легенди. Пишува, еве, ќе го прочитам прво, КСК Вардар, 5 октомври 57, тепале сме ги 5:2. Да. Куманово, ево го. Прво ова нека покаже камера. А после ќе го презентирамо. Да. Тај прекрасна генерација. Еве ги овдека. Ти ги читај и Ја ги знам отприлика, али пак ќе покажи с прст. Само да го држи ја сликова, кој? Ово е прв тренер Таче. Ово е Трактор. Ѓоко Трактор. Ѓоко Трактор. Ово е Драги Кукла. Ово е Мите Атанасовски, ово е бие Шуга. Ово е Вуксон. Ово е Гаце. Гаце, добро. Џина и Бале. Добро. Бале. Овамо е Енвер. Овдека е, да не погрешам, Мевљак. Овој ти е Вукас. Овој ти е Џинка, Џина и Мицев. Мицев, ако погрешам нешто, можда тие ќе погрешам. Вукас сега кажа два пати за тој. Вукас еден пуда. Ово е Вукас, еве га. Добро. У средина. Ово е Џинка, Џина. И ово е Мицев. Добро. Ово е слика. Ово е најбољи клуб по мене и други што кажуев у историја на Куманово. Да. КСК Куманово. Многу убава слика и сачувана, фала што си го донеа да го видат наши гледачи. Да, не е проблем. Е, сега остануваме на исти терен. Ајде. Со спорт. Ајде. Еве, ово е, изгледа, слика на Горен Пазар, игралиште што е било. Да, не, ово е Долен Пазар, а вам имаш од Горен, овдека е Горен Пазар. Еве го, тука да го покажемо. Ово игралиште е срушено после, не знам. Ово е Пазар, горе куде Пазар сега што. Да. 50 и некои години е срушено тоа игралиште. Еве га, татко ми е туја и други не ги знам таму. Еве да покажемо една прекрасна фотографија. Да. Татко ти, значи, има е афинитети за фудбал? Да. И чичко ми играе баже. Да. Фудбал. У 11 октомври. Па да, Куманово има големи корени у фудбал. Да, татко ми би плејада на играчи. И управа би татко ми после. Да. Еве нова фотографија. Ово е Ово е исто КСК Единство ли пишува? Единство. Тоа е Единство. Тоа е настап кумановски. Да, еве га тренер Пеце. Трајковски новинар. Да. На Мантета татко. На Мантета татко. Е, овие други не ги знаемо. Не ги знам сега, не може да се сетам на сви. Али кумановци су сакале многу фудбал, навивале су. Многу. Немаше тој. Стадиони беа пуни. Увек пуно. Пуни стадиони, не може да искочиме од стадион. Па чак и горе на Пазар, каде било први пат игралиште, па доле. Доле. Па еве, да покажеме атмосфера. Ајде. Овдека ти можда некоја препознаваш. Се ќе ти кажам кој се, кој. Овдека е татко ми. Овдека е Таче. Овдека е Дуле Неда. Добро. Овдека е Мицев. Добро. Овдека ти е Енвер Шкурто, играч. Овдека ти е Сизо и други не се битни таму сега. А кој Сизо, овој ли? Сизо, он е бил управо. Сизо управо, син му, двојца има синови. Добро. Јордан и Методија. Методија свиреше после у Азу група, после тие Глешери, па Реали, па он свиреше. А да те вратим малку назад, од татково ти друштво, друг играе ли некој фудбал или спорт или не? Не. Само татко ти е бија? Да. И они су играле, или не толку? Рекреативно, да. Еве, ова е веројатно исто слика, па го покажеме. Кумановци су живеале за фудбал. Да. И за кошарку. И за кошарку, и за рукомет. После ќе збориме, да. И за рукомет. И за бокс. И за бокс. Јас сум голем љубител бија и на сви, а посебно за фудбал и за бокс. Е, се кажи ми, кад спомна кошарку, ише ли си на турнири со Колан да гледаш? Како не сум беше? Во тој време, кад су доаѓале најпознати звезди, и Корак, и тој сум гледае. И каква е била атмосфера? Одлично. Соколана е била препуна, препуна навијачи. Соколана, да. Кумановци су доаѓале у голем број. Еј, чудна работа. Многу. А за рукомет исто да не збориме. Рукомет, имамо голему традиција у мушки и женски рукомет. Голему традиција рукомет. Женска екипа е била прекрасна. И женска и мушки имаше добро. Да. И тој беа добри. И што памтиш од тој период кад су биле мушки и женски екипи? Па све памтам, ти кажам право. И кад Здравко си кад играше, па после мој другар кумашин Кице Шворц. Да. Чор. Киро Чор, чувен. Киро Чор. Па ту е Черчил, па Цана. Черчил, Цана. Па после Ораши, мој другар. И он бранеше. Иво Бугарин. Киро Бугарин. Тој све памти. Да, пардон, Киро Бугарин. Да. Грешка, да, не е Иво. Да. А еве ми да покажеме слику од твојага кума. А овој мој кум, он ме крстие по дедо ми. Добро. Ацо отиде во Америку. И таму Таму остана. Таму остана. Али што да, во тоа време, еве, гледам, кокошки имало. Е, па сви чуја сме кокошки. Тој период се карактеризира со застапеност на голубарство. Да. Наши су луѓе ишле многу, мислам, да, чувале су, да, голуби, а поготово карапмала. Да. Дали тоа истина? Истина е. И сега има мој мало Драгоња и он е претседник на голубари. Аха. Како беше, Драги и Драгоња? Драгоња, да. Драги и Драгоња, да. Тој доаѓа кod njega, има клуб Драгоња, и тој доаѓа голубари. Не сум га видеа одамна njega. Е, па. Он беше во емисија. Да. Е, ова е слика. Штета што не пишува кој годину е, али треба да го презентираме. Ово е коде културен дом што ти е. Ово е татко ми и од Борово. Борово, знаеш колку Борово, да. Чувена продавница. Да. Бато Борово, еве га Бато Борово с наочаре. Да. Борово во тоа време е бија бренд во Југославија. Да. Многу су имале убави артикли. Да. Еве друга слика. Ово е моја мала. Кукуњавци, Тоде Недо. Тоа е све моја мала, стари. Туј живи Олга. Аурора се што го држи, и он е Он сак живи туе. Аха. Они се туе живеле сега. Аурора, Сашо Митич. Не, Агора. Агора, Агора, кафич. Извинявам се. Да, Агора. Агора. Сашо и Срѓан, они се два брата. Да, двојица браќа. А овој куде е сникано, Шоде? Овој е сникано у Бањо. Овдека? Да. Е, сега кад сме веќе куде Бањо, ти си како млад човек сигурно довоѓаја овдека на 1-ви мај, на 2-ги мај, со Како другари. Не? И било е многу убаво друштво. Еве нова слика. Ова е од управа. Управа на КСК. Да. Кажи кој се овдека. Овдека татко ми, овој е доктор, овој Усни Аврамовски. Аврамовски, овој е на хирурга татко и овој е Војче. Овие не ги знам. Кажи ми, твој татко, а и ти после, добро, прво твој татко, куде сте ишле највише, во кој кафано сте ишле највише? Па највише сме ишле, во тоа време имаше куде да се иде. Највише се ишло у Палас. Исто зборуваш за татка ти, он е таму ише највише. Да, у Палас ише, у Мостар. Палас се бие препознати по најбоги кебапчиња. Да, најбоља скара у Куманово, Да. Нема го таква скара. И Црногорац и они туј се биле. После скочи Црногорац, прво збориме за Палас, после Црногорац. Да. Еве оваа слика. Ово е мајка ми и сестре. И овдека. Кажи ги овдека. Ово е тетка ми е, ово е тетка ми Трајче, татко ми, другар. Ово е мајка ми, тетка Ленче, мајка ми, тетка Бина и Љупче. Ово е, кажа, Чиче Трајко, татко ми, од Скопје, Коста и Борко, па муж. Се кажи ми, спомнага бокс, сега многу сакае. Да. Бокс у Куманово во тоа време имало се Кино Козјак. Ту сам гледаја бокс. Имало е публика, а имало е добри мечови. Имало е. Имало е добри мечови, ја многу памтам сега, памтам ги уште од трајцата боксера. Да. Па Бузле. Бузле. Тие кумановски боксери, овај, како се викаше, овај, Мирко Гиевски, Бузле. Мирко Гиевски, да. У тој време сам гледаја и после тој Па имаше Мамутовски. Мамутовски, да, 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 да. Овај, како се викаше, боксираше, не ми текнува. После доаѓа После доаѓа други боксери. Тие, после, после тој. После би на друг бокс кога се направи сала. Да. А пред да се направи сала, боксуваше се у Кино Напредок. У Кино Козјак, у Башњу. Кино Козјак, пардон. Кино Козјак у Башњу и у Дом НА. Да. У Дом НА сам гледаја бокс и ту е доаѓала Пула. Е, се кажи ми за теј историски меч Куманово Пула, ми сме водиле 9:0 и Куманово се викав, готово, улазам у прво лиго. Е, па изгубија, веј, у тешко изгубија. И Цветиќ изгубија. У тешко од Ројниче, од Ројниче. 11:9. Но, ти гледај сега теј меч? Гледа га. Еве, опиши ни га, пошто покушавам пуно луѓе да ги прашам како е био теј меч, една голема мистерија. Ја ќе ти кажам. Од 9:0 да дозволиме да изгубиме 11:9. Е, па ти кажам. Тешка категорија, искочи наш тешкаш. Цветиќ со Ројниче, утепа га. Ове удри га еден пут, легна га Цветиќ и победи га. Ето, тоа е било. Тоа е штета. Па штета е голема. Али како сме дозволиле од 9:0 да биде 11:9? Пошто ми сме у потешки категории сме биле послаби. Имаше еден, имаше туе Георгиев, еден на Скопје беше добар и Бузле беше добар. Да. Туе добро се држамо ми. Али после надоле се ги изгуби. Па е, тешка категорија, тоа одлучи. Да тепамо туе. Куманово улази у прво лига. Да, да. Али а после има сме Цветиќ и Сурла, два боксери има сме. После теј меч Куманово многу е тугувало за теј пораз. Да, многу. Вика, у Дом НА, вика, големо разочарење. Големо разочарење беше и не само Дом НА, не, по град. Да. Кој е тега бие тренер на Куманово бокс? Памтиш ли? Да, мислим, Петровиќ дека беше. Петровиќ, да. Петровиќ. Да. Петровиќ е легенда, би најпосле тој. Он е Петровиќ, добро бие тренер. Он ги тренира свите. Тренира га Руцевско, Јакупа. И после ти си иша на мечеви, кај се пребаци бокс у сала. Да. И таа атмосфера е била величанствена. Па пуна сала. 5000, 6000. Абе, 7000 тој нема, да, нема кој да. И напред и 7000 сигурно имало. Јас сум бил и овој, и у Бугарија сум гледал наши да боксирав. Со Кицето Шворца. На тие пријателски мечеви. Не бе, првенство балканско. Да. Аце би на првак таму. Да. У Бугарија. И јас сум у Србија да гледам. Гледаја сум Адинофите, сум ги гледаја у Београд. С Парловци с Адинофите, Парловци пак Адинофите. Што да, ај кажи ми за Кумановско корзо, ви сте искачале тоа време, наше корзо било препознатливо. Да. Како е био тој живот? Многу добар живот беше тој. Кад ќе корзо ти почнало од Крсте Мисирков надоле, шеташ докуде наму сак што е, сак не е нама, ту е. Докуде наму, све е ту било корзо. Ту се све собира смо и сви се знае смо. Пријатели, другари, направиме обед, видиме се. И си после. И ту се гледале први симпатија, све. Како не, ту си девојке си имаа смо. А која сте ишле на игранке највише? Највише си сме игранке ишле, у тој време свире све глечери. Па после тој глечери свиреа Ривали. Ривали, да. И Ривали, ту и Пеце Трендово беше Ривали, куде е мантета. Да. После ќе ти кажам кои су у гимназија, у Соколану глечери свире. И Ривали. Еве, глечери знаеме га состав. Хусем, Шуте, Шоиќ, Вучиќ. Да. Вучиќ имам га слику, од Вучиќ го имам слику, али тој ми е на мобилон. Аха. Ќе ти го покажам после. Он живи у Скопје негде. У Скопје не знам какав е, да. Немам контакт с него. Хусем си е активен. Хусем е активен, Шуте е добар. Да. Покојни Шоиќ беше добар. Добар, да. После тој дојде Шетамбина и он свиреше с нима. А спомна го група у Ривали, кои се биле у Ривали? У Ривали беше бубнар овој Лазо, у отпуск што. Добро. Ваце беше соло гитара. Овој беше бас гитару на овој, Шетан ли? Не, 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 Шетан не е свиреа, туе. Него овој Манте. Манте? Манте. Добро. Пеце Трендо свиреше на ритм гитару и поеше, а Пајко беше исто певач. Значи, тоа е било тај Таа генерација у тој време, у мое време. После качива Оаза, 75, 76 и така надале. И после тој освен и овој Соколану, имаше и у гимназија, па имаше овамо на куде Ленинов, не на Ленинов, куде фудбалски клуб. Куде Томболо, што е? Да, на ФЗЦ, на 11 ноември, ФЗЦ. Па имаше у ЈНА, и у Басо имаше у ЈНА. И тој е свирело се рок музика, поп музика и понекогаш се свирело. А што е било, што да карактеристика на тие игранки? Како се текле они? Па тој, у тој време се свиреше тај музика. У тој време тако беше тој. Они свире се после и Али биле се посетени, тоа сакам да кажам. Да, како многу, многу посетени беше. Многу е посетено, гужва имало голема. Голема гужва имало. Е, сега ти кад завршуваш, прво да кажеме, учееш у гимназија, така ли? Да. Кој ти бие класен? Класен беше овој по математику. кој се викаше? Добро. Овај. Ќе се сетиш, не е проблем. Ќе се сетам. А кои се ти биле школски другари од гимназија, еве? Дали со вие биле исти од основна школа или некои други се? После тој у гимназија би други другари добија. Тој доби другари Ѓоко, Чучо Кажага, па Џаро. Гимназиски денови се, односно средношколски денови се едни од најбави у Сеа си Медо ми беше другар од гимназија. Па Паскал беше постар и он ми беше другар од гимназија. Песо треба да го спомна. Па Џимре, он ми беше другар, прв другар. Џимре, Миле Џимре. Миле Џимре е постар. Ава е Моме Џимре. Моме Џимре е прв другар ми бие. Добро. Првиот другар и Цецо Медо. Цецо Медо, прв другари, они су ми биле тој другари. Значи, не се ги виде Момето одамна, искача ли, не? Помалку искача, добре, Моме, добро, добро се движимо, Цеце Медо е добар. Комуницираше с нима? Џоко у Скопје, Чучук. Он е прв, овај, број еден и у покер, Џоко Чучук. Да. Има га. Еве да го покажеме у слику, мајстор за покер, еве га. И кажи кој ти е Џоко Чучук. Џоко Чучук е број еден у Македонија, рангиран е, сака има друг, и он и на интернет, али он још води по бодови. А ово ми е кум вамо. Ово смо жена ми Лиле и ја. Ово ми е кум Драган Каро. Добро. Е, сега, Драган Каро, он куде работеа кум ти? Он работеше обнова, после работеше, продаваше мебел. Тој е фамилија, они работаја со Каро, су свиреле и на игранке, и они свиреа, Каро свиреа, а и син му свиреше игранке. Он, Каро свиреше и поеше, а син му свиреше на гитара. Кога ќе го спомнеш Каро, оно ми асоцира, извини, на Каро Армуникаша. Армуникаша. Каро и син му е армуникаша. Да. Каро Армуникаша е легенда. И Геле сега, тај фамилија Гелевски. А Тони Геле? Они су тај фамилија. Аха. Од тој фамилија си они. И овој Пеце Тренда. Еве да покажемо. Е, Пеце Тренда. И он е тој фамилија. Овој ми е кум. Да. Они су братучеди. И Геле. И Гелевски овие. Шодре, ти памтиш ги у Куманово кога сте биле серенади? Како не? Серенаде, што ти дешавало ли се друштво или на татка ти, или ви да идете по серенаде? И татко ми, и ми сме се по серенаде. И најше Пеце Тренда идеше најше. Пеце бие упорен да добие, а? Упорен беше. Али знае дека и на татка ти друштво су ишле по серенаде? А, опа. По прва, тоа е било прва лига за серенаде. Да, да. Е, сега, да кажемо неколку збора, пред да почнемо за мајка ти да зборимо, или ајде, еве, за мајка ти ќе кажем, после ќе те прашам. Мајка ти е била една од први раднички Киро Петак. Да. Еве го, како се викала? Деса. Деса. Илиевска. А еве га Киро Петак каде почнуваа, ово е можда пред 70 години, прекрасна фотографија за нашиот гигант кој за жал сега е пропаднат. Како сви фирме. Да. Машини има, све туе. Туе мајка е работала со Нерменца жена. Та Нерменка, они су биле бригадирки. Водиле су три жени и жена ми работала Киро Петак. Лиле. Добро. Памтам го по тој, памтам го фирма, по тој. Киро Петак е бие стварно еден голем гигант, али по услику се гледа дека су биле скромни услови за работа, не? Да. Али после би на прва лига. После се развива, да. Производство, многу работа, лакосто производство. Кој е бие построг у воспитување на деца, таткото или мајката? Татко ми, али не многу строг. Имало толеранција, имало е. Имало е. Имало е. Ќе викне татко ми, така. Мислам, јас сум малку валено дете. Добро. А кажи ми, ти после запишуваш факултет у Београд, ако не сум грешен. Прво во Скопје, па во Београд со Паскала. Иво Паскала. Што си запиша у Скопје, па после у Београд? А овој свиреше у Ривали и овој на Паскал, Мими Паскал, доктор. Мими Паскал, аха. Он свиреше на климатуру, да, сакам да забравим. А што си студираа у Скопје, што у Београд? Студираа, право не заврши. Многу ше тапо. Колку време беше у Београд? Година дена. Али многу добро пројде таму. У кој смисол, што е било таму убаво? Па све беше убаво, само што не отиде на факултет, да. Не ти се учило, сака да кажеш. Не ми се учило. После заврши пуно работи во Скопје, али не заврши први факултет. Ќе видиме што ќе биде. Може ќе заврши. Ишол ли си у Београд на Скадарлију, на утакмици? Како не, Скадарлија, што да ти кажам, многу имам успомена таму. И Скадарлија е прочуена била. Туј е Дорчо поваѓа, а ишавме на стадион. Пошто љубители на фудбал и на кошарку, и биле сме на стадион. На Ѕвезда и на Партизана. Јас сум партизановец и Ѕвезду, гледаја сум и Партизан и Ѕвезду таму. И препродавале сме некои карти. И кој години си бија у Београд? Кој години било? 72, 73. Ето, Партизан имаа добра екипа, Вукотиќ, Трифуновиќ. Како не, како не, така, како не. Таа генерација Голац, тоа е прекрасна екипа. Па, Васовиќ пред тоа беше. Да, Васовиќ. Васовиќ беше, Куновац играше. Шошкиќ, да. Милутиновиќ, Ковачевиќ. Мислам дека тога беше тренер на Партизана Калоперовиќ, ако не сум грешка, или... Па многу беа тренери сега. Да, не се сеќаш убаво. Не се сеќаш убаво, али многу. И Ѕвезда имаше многу добро тим. Да, Ачимовиќ и Џајиќ, Што ти кажи, гледаја сум ги сви Џајиќа уживо. И Петровиќа. Пижона. Најболи утакмици кад играа, таму гледаа. И Џајиќ и Пижона. Џајиќ добро лево крило е било. Да, и Пижона. А Вукотиќ е исто голема легенда на Партизана. Легенда. Еве, Шодро, ова е Галиќ е бие голема легенда на Партизана. Галиќ. Ево, ова е зголемена слика. Куде е ова? Ово е на споменик, ово сум ја, ово е другар ми Зоре Дедо. Вие сте ишле на споменик стално, а? Да, ево, како не. Да, тога не е имало сообраќај, пешки сте ишле. Пешки, па и се, да. До кој сака се, не е далеко. Ово е прилика, кој година е, Шодро, ово е 70 и... Туј е негде околу 70 година. 70, туј негде. Не те праша, кој служи војска? У Ниш, 77. Аха. У Ниш служеше војско, многу добро беше војник. Не ја, него добро беше војска тога. И сви кафане у Ниш и околина со мојага другар од Врање, сега е покојни, сви сме ги посетиле кафане. Он пишуваше све. Кафане све ги посетија тамо, у моју касарну. Ја каде седеше у друг, овој, друго спално, Горан Бреговиќ, он се служеше војска тамо. Со тебе служија Горан Бреговиќ? Да. Аха. У моју чету, не у другу чету. Добро. И тек дојде бело дугме тамо свире у Бубањ. Тоа е касарна Бубањ било. А имало е со тебе тога други кумановци кои се служиле у Ниш? Имало е, Багламаре бија туја. Аха. Мој другар, овој, Зоран. Да, со селија у Ниш, ти га кажа, да. Не, не, од Куманово. А, тоа е друго. Зоран. А што си бие у војско, кој род? Везиста сум бие, везиста, релеец. Горан Бреговиќ е голема личност музичка. Ти си га запознаја лично и каков ти не оставија утисок он тамо каде бие? Он е добро оставија, он добро се просперираше тамо. И држа туја концерт со Бело дугме. Али после тој, што би на, почна да га малку оставија на страну. Ставија се го некој тој. Добро. У затвор тие седум дена воено. Па га ставија после тој у резерва га ставија у мензу. И овој мој другарот од Врање вика: „Бе, што се секираш, еве, Шодре ќе у мензу, и ја ќе сум у мензу.“ И он вика: „Како кој?“ Па викам: „Еве како ќе биде. Док дојде Нова Мојска, ќе бидеме туја. У мензу нема ни биде, после тоа ќе шетаме.“ И тоа, таму после 4 месеца шетаме. Дали си с неа контактираја после, Бојско, со Бреговиќ или не? Не сам контактираја, само кога дојдов дека после војско туја. Овој поздравимо се и толку. Еве беше една интересантна слика од твоја младост. Овој е со бабан, електроинженер, у Светлино работеше. Овој куде е слика, на што де? Овој е исто таму на споменик. На споменик. Куде бабан ги правеше овие фотографии. Е, сега да го спомнеме и твоју, за жал, покојну сестру. Еве, оваа фотографија. Овоја жена ми, сестра ми Мира и Зоки Девер, на чичо ми бажата син. Од моја фамилија. Еве нови фотографии. Овој е жена ми с, овој е ола другачка, овој е биба на Томета Зелка, она е сега во Нов Зеланд. Ола зубарка. Овој е на Апу жена, овој е моја жена Лиле. На Апу жена кошаркаш. Кошаркаш, а он сега живее у Штип, да га поздравиме и него, и Сонју. Да. И Апу да поздравиме. Е, кажи ми сега, ако не е тајна, твојот супруг куде го запозна, на игранку или на корзо? Кога? Супругу твоју. Абе, многу одамна се знаеме. Со жена ми запознаја сам го у град. Запознаваме и на игранку, на корзо. Аха. И нега голема дружба е било и сакале сме се. Ти кажу право. Сега имате две деца с нима? Имам ќерку Фросина Тасевска, оддадена за Бобана Тасевскова, и два унука имам, Марко и Николо. Да ги поздравиме во прилика. Да, Марко е звездаш, а Николо е Партизановец. Он е да, сега ќе гледа Звезду Никола. Аха. Отише да гледа Звезду денеска. Петок денеска ќе гледа Партизан. А Партизан е овој Олимпијакос. Олимпијакос. Кошарка, да. Да. Добро. А син ми е Драјан Илиевски. Да. Шодра га вика. Шодра га вика виње. Ти га знаеш, Драјан. Да. А, не спомнавме за тебе, ти куде си работеа у твој живот? У мојот живот сам работеа у цеглана. Цело време? Цело време у цеглана. Од Народна одбрана, па сам работеа ХТЗ, па сам работеа комерцијалу и заврши с комерцијалу. Кога си први пат дошол у цеглана, кој е био тега директор? Јордан, те е најбољи директор, он со средна школа, најбољи директор, бољи директор не има од него. Значи, не е био факултетски образован? Не е факултет, најбољи директор, еве, тој време се рангира со се. Ми беме први по продуктивност. Ми сме биле со 300.000 единици формат, а тоа значи кај се 300.000 произведено од човека. А Скопје бие со 200.000. Значи, виж колку е разлика била. Толку сме биле напредни. Па после он направи друго цеглана. Куде е била прва цеглана? Прво горе, куде е аеродром. Куде е аеродром, аха. Да. Туе беше прва цеглана, па после доле Бригна нова цеглана, најмодерна цеглана на газ. Ти кога си дошол, тоа направија. А, кога си дошол први пат, колку радника имало од цеглана? Па, немаше, 100 и нешто радника имаше. 100 радника? 100 и нешто радника. Биднама докаде 200 радника кад биднам нов погон. А имале сте и пуно работа у тоа време и Како не, како не, како не. И плате су ви биле добри, веројатно? Најбољи плате сме имале. Пошто ти колку заработиш, толку те плати. Не е мала фиксна плата. Сменија се пуно директори од цеглана, еве да ги спомнеме, кажа га Јордан, после кој ти беа директор? Па Ничевски беше, па овој покојни магистар, што беше ФЗЦ, Лиле, директорка беше. Добро. И после дојдеа други таму. Овие Јанушевски дојде. Зоран Јанушевски, да. Јанушевски, па дојде после Тони. Значи, 40 години си работеа таму? Толку. 40 или помалку, немам пон стаж. Е, сега си пензионер. Да. Кажи ни, како ти проваѓа еден ден пензионерски? Пензионерски, јас сум активен пензионер и пензионер им добро работив. пензионери, сега толку со активни, и фолклор работи, и играно, и појане има добро, и глума има добро. Све супер се работи. Али ти сваки, да. Сега има ново раководство, а откако работи, добро работи сега, али туе работава и моја роѓака, туе Виолета од Вунарци. Добро. Она е била, него си го фали, добро работала. Али да спомнеме во прилика дека ти имаш другари со кои ден денеска искачаш на кафе, на муабет. Да, да, да. И да ги поздравиме, кои се тие другари, еве? Сега искачам, во последно време искачам со Зората дедо, со Орашата. Дуле Орашче? И сега еден нов другар, Славе. Он ви се убаци екипа сега? Да. И куде идете највише, куде седнувате? Па највише седнуваме тој Орашче, кој знаеш куде. А доле на булевар, на мост, туе седнуваме и скачаме у град. Идеме, пиеме кафе, занимаваме се и така. А со овие други сви дружиме преку време. Освен овие, стварно се видуваме свак ден и редовно и со други се дружиме. Што, во прилика ти сакаја ли би некој да поздравиш? Знам дека имаш пуно пријатели и другари, али еве, кога би сакаја посебно да поздравиш пред наша публика? Свите овие и се што се живи, и од нови другари, све да ги поздравам, и пријатели, и од пензиона, и со сви што дружам, сви сакам да ги поздравам, и гледачи твои, и на Фейсбук што не пратив. За Старо Куманово. И за Старо Куманово. И толку. Мора да го чуваме традиција на град. Мора да чуваме традиција. Што да, 1 сат и 2 минути збориме, мислам дека доста кажаме, пуно работа. Ја би сакаја да се захвалам во прилика што беше гост во 155-та емисија, а ми за крај имаме за тебе едно изненадење. Е, наш пријател Гоце, добар човек. Вика, мачко, свака емисија да ги даваме на кумановци. Вика, ја за жене не може да чистим. Така да ја ти га давам на тебе. Еве, овој ти е арис. Фала. Поклон. Фала. Со здравје се служиш. Фала. Фала што беше гост. Толку за денеска, поздрав од ресторан Куманово СПА, тоа беше 155-та емисија и се најбоље.